Добре дојдовте, дечки, во уште едно ново видео. Денеска ќе оцртаме овој пингвин. Се надевам ќе ви се допадне. Ако ви се допадне, ставете лайк. Во коментс можете да напишете што сакате да цртам и ќе го нацртам. И така, ако сакате можете да земете и да го прецртате овој пингвин и да почнеме. За да нацртате овој пингвин, ќе ви бидат потребни жолт фломастер, портокалов фломастер, црвен фломастер и црн фломастер. И молив. Ајде да почнеме. Да проверам дали може да гледате све. Тоа душа вака може да биде. Сега, почнуваме со главата, што ќе биде овака. Што е многу голема. Нормално. Не до толку голема, но... Ето, вака би требало да личи. После продолжуваме надоле за да го нацртаме крилото. Па се вртиме и продолжуваме овака. После тоа ја цртате устата на пингвинот, што ќе биде овака. И продолжувате надоле. Овака. На другата страна нозете е малку така по птица. Па овака може цртате ногата. После тоа цртате штенешка овака. И овака и носите. Гледате, ова е многу брзо и лесно за цртање. Нема да ви одземе многу време. А и убаво, испаѓа сладко. Овака. Сега окото. Сладко ќе го нацртаме. Овака. Овака. И сега да го обоиме со црна. Да почнеме да го боиме со црна бојица. Тоа станувам да видам дали гледате колку минути ни останува. Имам доволно. Овака. Ќе го повториме. На брзинка. Тоа не е ич тешко.
колкото сега. Боите malo drugi deo sa crna bojica, sa crni flomastera, moja greška. Така как изгледа по-сладко. Еве. Сега малко личи на птичка, но нищо не. Ovdje ovako polovimo. I ovo ovdje kako obojime so, ovo ovako ovdje kako obojime so crno. Не ми работи боицата, тежко работи. Това беше това. Айде. Къде е мова? Мова се загледа в светлата. Колко време има останата. Имаме долна залга на църкване пингвина. Това е лоса, бре. Кога се решиме проблема. Решен е проблемът. Я убихме лосата. Не беше да се някоя бубочка беше. Инако е решен проблемът. Ние сега да работиме на птицата. Това изгледа много сладко. Не знам, на мене ми изгледа сладко, а не знам за вас. Знаете, може няма често имам видеа, поради тоа што сега тргна во школа, па учење домашни, овакво, онакво. И така, во слободното време ќе се снимам.
Сега нозете на птицата, протокалови, тоа е лесно. На птицата, на пингвинот, добро личи на малко на птица. Личи малко на птица. Сега взимате црвена и овде малко да поминувате овако неозбилно и да изгледа хубаво. Работи стане. Знаете. Не, сега ќе го поправиме. И сега да ми оде жолто. И птицата е готова, само ова белки е малко да ги поправам. Еве како изгледа птицата, се надавам ви се допадна. Одете видете го чаналот на мојот другар ZD3 Gamester, Z3D Gamester, и таму им немаме ние видео заедно снимано одамна, но сепак одете видете му го, ќе снимаме можеби некој ден, сабота, недела. И така. Чао, чао, се гледаме след.